ние во текот на утрешниот ден ќе ја најавиме динамиката на референдумот, на не на референдумот, извинувам, на нашата граѓанска иницијатива. За да се распише референдум, најпрво треба стотина луѓе да покренат иницијатива, потоа председателот на собранието е должен во рок од две недели да ми одговори. Доколку иницијативата е уредна, ние ќе започнеме постапка на собирање на 150.000 подписи кои што трае 6 месеци и ќе имаме доволно време. Јас мислам дека 150.000 македонци ќе отидат да се подпишат против Тала Џафери. Значи не треба нити да пукат, нити да се тепат, нити да одат на ладно, нити да стоат на дош. Ама нека не ми кажува некој дека не може да отиде да се подпише против ова зло, против овој срам што ни се случува, против ова понижување на македонскиот народ. Јас сум убеден дека за кратко време ќе собереме 150.000 подписи. Убеден сум дека и ВМРовци, активисти на ВМРО ДПМНЕ, ќе отидат да се подпишат. Ако пратениците од ВМРО ДПМНЕ и од нивните коалиционни партнери не покажаа храброст и не се спротиставија на овој предлог на Никола Груевски, се надевам дека ќе има членови кои што имат достоинство и на кои што и значи Македонија. Бидејќи како што кажав, ако имаше само 9 пратеници од ВМРО ДПМНЕ и коалицијата со она што треба да го имат, а факт е дека го немат и се спротиставија и не беа горди послушници, Тала Џафери немаше да стане министер за одбрана и немаше да го трпим ово понижување и ово исмејување на нас, македонците, сите чести граѓани на Република Македонија, затоа што ние никако поинаку ова не можеме да го сватиме освен како провокација. Зарем толку нема некој друг да става та мора баш командантот Дучека? Со што тоа тој толку ги задолжил? И тие зборуваат за соживот, дека нашите активности не биле во духот на Охридскиот рамковен договор. Дали нивните активности се во духот на Охридскиот рамковен договор? Дали барањето и оценувањето на владачката партија да се амнестират злосторниците со кашките случаеви води кон подобро соживот? Зарем не знае албанците, екстремните албанци, дека амнестија на такви злосторници ќе не револтира не само бранителите, целиот македонски народ и сите други чести граѓани на Република Македонија? Зарем не знае дека градењето на споменици кои што ги гледаме, јас вчера за Куманово бев преку Арачиново и ги видов, мене ми иритира таквите споменици, па може да се воздржат, не мора да ги има, или нека ги направат на некои поневидливи места. Не знае дека она прослава на денот на албанското знаме нема негативно да се одрази на меѓуетничките, меѓунационалните односи? Зарем не знае дека сите нивни активности кои што ги преземат се однесуваат, се одразуваат крајно негативно на меѓуетничките односи? Одликување на Рамуш Карадинај, злосторни, кој што требаше доживотно да леже во хак, на слово да е само затоа што ги убија 9 сведоци, убија другите кога видува дека се убиени повеќето сведоци, се откажа од сведочење. Кој луд да сведочи кога знае дека може да ги изеде земја? Таков злосторник дојде во Тетово и му даде од титула почесен граѓанин, кој што за нас е рамно на одликување. Но што се случува? Општината Тетово е во Македонија. Тоа значи дека Република Македонија преку локалната самоуправа во Тетово го одликува командантот на Косовската Учака, кој што во 2001 година ја нападна Република Македонија, бидејќи Учака со цели вооружени формации, водови, чети и така натака влегуваше на македонска територија и ги напаја македонските безбедности сили, местеа мини и така натака, и повеќе од сигурно имат убиено некој наш соборец. И ние дочекавме тој да добие титула одликување од Република Македонија. Абсурд кој што не верувам дека го има било каде во светот. Замислете, јас ќе ви направам една паралела, како командантот на српските сили кој што го уништил, го запалил Вукова, кој што, да кажеме, србин од Хрватска, да му дадат титула почесен граѓанин на Вукова. Некој од оние кои што биле команданти на батальони или на полкови, да кажеме, од старешините, не од политичките ликови на србите, кога беше војната со Хрватска. Затоа ние македонците не правиме ништо против со животот. Тие цело време гледате дека кога го покачува тој прак на горчливост, ќе го потребам оној израз кој што ми се допадна. Значи цело време бара се нешто повеќе и повеќе. И ве прашувам што ќе биде следното, на крај знаете што може да ни поварат, да не кажам. Значи ова на вистина не знам каде ќе не одведе доколку ние не се. Со живот, меѓуетнички односи, внимавај на ова, внимавај на она, а тие не.
Секогаш кога нешто ним не е погодено, веднаш квичат се, жалат, плачат кај меѓународната заедница. Така беше и 2001 година. Знаете дека меѓународната заедница, конкретно неколку држави кои што стоја за нив, ги спасија, како што беше примерот во Рочиново. А кога се случи она во Тетово, донесување на она срамна одлука за одликување, тие што направија, кога едноставно го прескокнаа патентеровото правило кое што беше задолжително. И ќе најавам уште две работи, па потоа ќе ги довесам овие работи. На референдумот, покрај прашањето дали сте за припадници на вооружените екстремистички и паравоени групации кои учествуваа во вооружените дејства во Република Македонија во 2001 година, да можат да бидат бирани за министер за одбрана, внатрешни работи и правда. Значи тоа ќе биде прашањето на овој референдум. Значи ние за повторно, за да не е обвинат за шовинизам или за национализам, повторно ограничуваме на овие три клучни министерства. Нека биде Талат Џафери министер во некој друг ресор. Но не може човек што бил во УЧК, независно дали бил таму обичен војник во УЧК, дали бил командир на Волтна чета или командант, иако кај нив секој втори командант, знаете, еден куп командант, и они толку војци, не имат командант.